Изработките на 30-тина талентирани деца на возраст од 12 до 18 години денес беа изложени на Штипскиот плоштад. Сите тие летово биле дел од кампот за таленти, организиран од Дом на млади. На самиот плоштад може да забележите дека има цртежи, а од тие самите цртежи се одбрани и се претставени дел низ мајци, дел низ беџови, низ тетратки, значи пенкала, кај што ќе можат самите деца да и помагаат на нашите таленти од нашиот град. Воедно ова е и повик до нашите граѓани да ги поддржуваат нашите таленти за да може да се развиваат децата во правилна насока. Изработките ќе бидат изложени во сувенирница во Домот на млади. Истите ќе бидат понудени за продажба на сите заинтересирани. Морам да напоменам дека оваа сувенирница е како продолжение на кампот за таленти, Стрит Арт Камп, кој што се одвиваше од 17 јули до 17 август и потоа се продолжи за да дојде до целото ова. Ова е уште еден начин да се покажат на јавноста талентите кои Штип ги има и истите да се афирмираат и бидат поддржани како од граѓаните, така и од институциите и бизнис секторот.